Дваесетина млади струмичани беа дел од едукативните работилници за штетните влијанија кои ги предизвикува користењето и уживањето дрога и други наркотични субстанци. Тие велат дека особено младите сметаат дека употребата на дроги и наркотици е клуч за нивна популарност. Затоа и лесно посегнуваат по неа. Мислам дека многу од помладата генерација посегнуваат по такви штетни субстанци, затоа што мислат дека со нивното користење ќе бидат кул помеѓу нивната генерација, ќе бидат фраери на еден начин и мислат дека тоа може да им помогне, но всушност се лажат и тоа има само штетни последици, ништо корисно не може да се добие од користењето на дрога. Бараат ваквите работилници да бидат почести за да се превенира зависноста од дрога. Па, јас лично мислам дека овие обуки се многу корисни и треба сѐ почесто да имаме вакви обуки, бидејќи треба сите да се запознаеме со тоа што може да предизвика дрогата, кои може да бидат последиците од дрогата, бидејќи во денешно време е сѐ поактуелна и сите многу полесно посегнуваат по таквите штетни субстанци. Обуките ги организира Црвениот крст во соработка со Секторот за внатрешни работи Струмица.